Органодарителството претставува највисок чин на човеколюбие. Нема поголема вредност за човештвото воопшто. На Клиниката за урологија ние имаме историски успешна приказна во процесот на трансплантација на бубрези. Приказната датира уште од далечната 1977 година, кога е направена првата трансплантација. До сега имаме направено 530 трансплантации, од кои 99 се од кадавер, односно починат пациент. Иако ова се импозантни бројки за Македонија, сепак се недоволни да ги задоволиме потребите на нашите пациенти за органи. Кај living donor трансплантацијата, секако дека мотивацијата на донорите е многу поголема, затоа што донираат орган за својот најблизок член од фамилијата. Меѓутоа, кога се работи за кадаверична трансплантација, тука имаме недоволен број на регрутирани донори, да кажам, што зависи од нас самите граѓани. Ние сме потенцијални дарители на органи после нашата смрт. Затоа апелирам до сите граѓани на нашава држава да се подигне свеста за органодарителството, затоа што голем број на пациенти чекаат за добивање орган за трансплантација. Од еден починат донор може да се спасат четири нови животи, ако се направи успешна трансплантација. Тоа се два пациенти што ќе добијат бубрези, да се спасат и да живеат нормален и убав живот, еден пациент со црн дроб и еден пациент со трансплантирано срце. Затоа е многу важно да ја подигнеме свеста, да знаеме дека од секој починат човек, нормално спрема утврдени критериуми од националниот координатор, биде потенцијалниот донор и да ние сите ги даруваме нашите органи после нашата смрт. Со тоа ќе спасиме многу животи за да можат да профункционираат во иднина.